Инспекторите на терен во надгледување дали дуќаните и другите фирми го почитуваат законот за недела неработен ден. Вратите на продавниците кои претходно вообичаено работеа и во недела имаа катанци. Еден од исклучоците се рестораните во кои оние кои денеска не работеа можеа да уживаат на кафе или храна. Од Државниот инспекторат за труд подсетуваа дека оваа недела започнува примената на законот за недела неработен ден и ги повикуваат работниците да пријават доколку тоа не се почитува. Ги охрабруваме сите работници на кои ќе им бидат прекршени нивните права во врска со работењето во недела, спротивно на законските прописи да пријават во Државниот инспекторат за труд. Во инспекцијски надзор се и од пазарниот инспекторат. Директорката Анета Симеска-Димовска во изјава за ТВ-21 вели дека од рано изутри на инспекторите се во обиколка на дуќаните и фирмите. Но дали за оние кои ќе бидат фатени дека работат, ќе има само опомена со оглед дека ова е прва недела како неработен ден или ќе има казни, Симоска вели, мора да се почитува законот. Согласно законот за трговија, во моментот не е предвидена по основ на овој тип на прекршување на законот, не се предвидени опомени или други мерки, секако дека инспекторите ќе имаат во предвид, ние пред се работиме превентивно и едукативно, зависно од ситуацијата, меѓутоа за сите оние кои што ако се утврдат прекршоци, ќе следуваат и прекршоцни санкции, односно глоби кои што се предвидени согласно законот за ваквиот тип на прекршок. Работодавачите кои нема да го почитуваат законот ќе се соочат со забрана за работа од 15 дена и прекршочна пријава. Симеска подсетува дека казните за прекршителите на законот се високи. Глобата, зависно од видот на трговецот, се движи од 800 евра до 10.000 евра за правните лица и од 50 евра до 500 евра за одговорното лице во правното лице. И за трговец поединец таз изнесува од 150 до 250 евра, со тоа што трговец поединец денес има право да работи доколку работи собственикот. Со законот не се опфатени работници од 41 дејност. За синдикатите, законот генерално е прифатлив, но имаат забелешки дека се потребни поголеми заштитни механизми за работниците.